И од показните заменки ни остана уште да ја објасниме промената или флексијата по падежи на заменките ис, еа, ид, тој, таа, тоа и идем, еадем, идем, ист, иста, исто. Во генетив е еднина, ејус, го имаме завршетокот иус за сите, карактеристичен за сите заменки, завршеток во генетив еднина и иус, значи за заменската флексија. Непроменливиот дел е е, па на непроменливиот дел е додаваме едно и за датив еј, па по втора деклинација за машки род ум, еум, за женски род ам, по прва деклинација еам и среден род ит, исто со номинативот. Ео, по втора деклинација, чиста основа, значи на о, еа, по прва деклинација за женски род, чиста основа на а, аблативот и ео, по втора деклинација, чиста основа на о. Рековме дека аблативот втора, прва и втора деклинација е чиста основа. Во множина на непроменливиот е, дел е, се додава за машки род номинатив множина и, по втора деклинација, ае, по прва деклинација за женски род, еае и еа за среден род, значи номинатив множина да завршува на а. За машкиот род номинатив множина, покрај еј имаме и облик и и само и. Чисто само колку да спомнеме. Генетивот множина за машки род еорум, по втора деклинација, за женски род еарум, значи по прва деклинација, и еорум за среден род по втора деклинација. Дативот множина, еднаков со аблативот множина, завршува на ис, еис, и за машки, и за женски, и за среден род. И акузативот за машки род по втора деклинација завршува на ос, еос, за женски род по прва деклинација завршува на ас, еас, и за среден род е еднаков со номинативот и завршува на а, бидејќи е множина еа. Што се однесува пак до идем, еадем, идем, ист, иста, исто. Таја е сложенка од ис, еа, ит со додавка на оваа честичка дем. Значи, имаме идем, издем, па с пред д отпаднало, па еадем, па идем. Двете д се, двојното д преминало во едно д. Па генетивот е еуздем, дативот е ејдем, акузативот е умдем, па поради правилото што кажавме, кога м се наоѓа пред д, преминува во н, значи еундем, па еандем, па идем, исто со номинативот. Аблативот ќе биде еодем, еадем, еодем. Множината, номинатив за машки род ејдем, за женски род еадем, за среден род еадем, за женски род еаедем. Генетивот множина еорумдем, па м пред д ќе стане н, ќе биде еорундем, за женски род еарундем и за среден род еорундем. Дативот и аблативот еиздем, со тоа што требаше да кажеме и за кога кажувавме за ис, еа, ит, дека датив и аблатив има и ис и иис. Значи, издем и ииздем. И акузативот еоздем, еаздем и еадем. Значи, потполно иста промена, само со додавање на непроменливиот дел дем и со редовните фонетски промени на м пред д кога преминува во нд. И с-то кога отпаѓа пред д и двојното д станува, се симплифицира, станува едно.